во недела си играат над преварето од 70-тото коло од третата македонска фудбалска лига Исток, а гледачите на телевизија Mnet ќе имаат ексклузивна можност во живо преку директен пренос да уживаат во големото дерби за престиж во Берово, каде ќе се соочат двата ривали Малеш и Бреганец од Делчево. Пијанечко Малешевско дерби, за кое веќе двете страни се подготвуваат, екипите за докажување на теренот, навивачите за докажување на трибините. Иако и двете екипи се без реални шанси од можност за напредок односно пласман во втора лига, сепак дербито е за престиж, а трите бодови за повисок пласман на третолигашката табела. Двете екипи имаат можност за прогрес на табелата со освојување на трите бодови во неделното соочување. Малеш е на петото место со 21 бод и може да напредува едно место на табелата, додека пак Бреганец е на осмата позиција со можност за напредок од едно место. Надпреварот ќе започне во 15 часот и ќе се одигра на градскиот стадион во Берово, а главен судија ќе биде Драган Јаневски од Кочани.